Стойковски. Топката е на лева страна. Отлична акция на гостинските в Хедония. Джордже Петров. Траоре прави прекръшок. Малко кошкане на Траоре со играчите на Македонија. Джордже Петров, двајца играчи се жалат на повреда, а судијата Мечкаровски му досудува црвен картон на Траоре заради ова неспортско однесување. Но ја одзема капитенот на Джордже Петровци Рамадан. Добар пробив на нападање. Јашаровски лево за добра комбинација на напаѓачите на Македонија. Джордже Петров.